Владимир Грчев, ученик во трето одделение во основното училиште Свети Кирил и Методи, уште на 9-годишна возраст го покажа својот талент и љубовта кон математиката. И тоа на меѓународно првенство по Brain O Brain програмата во Дубаи во Обединетите Арапски Емирати. Сѐ започнало откако се запишал на Brain O Brain во приватното училиште Кликер во Кочани, откаде ја и открил љубовта кон математиката. Прво бев овде во Кочани по Brain O Brain, па овде во Кликер, односно и ментор ми беше наставничката Благица, а сега одам во Скопје, во Аеродром, и наставничката ми е Марија. Прво место на меѓународно првенство во Дубаи претставува голем успех за него, за неговата фамилија, за општината и секако за државата воопшто. Учествував на два натпревари овде во Скопје и на еден натпревар во Дубаи. Тој натпревар е 3 минути, има 35 задачи, колку решиш, колку се точни, толку поени и така ги даваат наградите. Па јас ги освоив на сите три натпревари прво место. Во Скопје имаше околу 200 деца, во Дубаи имаше околу 600. Токму затоа деновиве директорот Даниел Кралев оствари средба со него, за да му честита за постигнатиот успех. Во текот на месец ноември, ученикот Владимир Грчев од нашето училиште, основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани, оствари голем успех на меѓународното првенство по математика по Brain O Brain програмата во Дубаи во Обединетите Арапски Емирати. Станува збор за многу талентиран ученик од одделението на наставничката Гордана Костадиновска, кој има само 8 години, а веќе постигнува огромни резултати, како на општинско ниво, така на регионално ниво, исто така и на државно ниво, а како што напоменав пред малку, пред еден месец освои мощне висока награда и на светско ниво, односно освои прво место по математика на меѓународниот натпревар кој што се одржа во Дубаи во Обединетите Арапски Емирати. Покрај овој талент, Владимир исто така програмира игри за деца, работи во Excel табели и тоа активности кои се надвор од училишните обврски. Секако ја има поддршката и од своите родители кои се горди на својот син. Рано е да се праша за неговите планови за во иднина, но веруваме дека Владимир ќе се изгради како личност со која ќе се гордее Кочани, а секако и нашата држава.